Се започнало со љубезно здраво, кое по година и пол чини 40.000 евра. Средовечна скопјанка се изненадила кога кратко време по отварањето на профилот на социјалните мрежи добила порака од атрактивен странец. Воведниот поздрав секојдневно прераснувал во отворање на душата. Разговорите станале чести, а двајцата уживале во виртуелното внимание кое си го укажувале меѓусебно. Како спиеше ноческа, ја ќе речам добро. Дали пиеше кафе, ја викам не, сега ќе пијам кафе на тераса, ја викам ќе искочам, а доручуваш ли? Ја викам ја не доручувам на сабајле. И он вика треба да доручуваш, вика ради здравието. Еден месец по интензивната дружба, странецот кој што се представувал како успешен американец, посакал да дојде на гости кај скопјанката. Објаснил дека му треба мала позајмица за да ја чукне наврата. Скопјанката без размислување му ги испратила 300 евра што и ги побарал. Но средбата не се случила, бидејќи компанијата за која работел не го пуштила да отсуствува. Згодниот американец набрзо повторно побарал пари, а потоа му преминало во навика. Средбата не се случувала, а причините биле различни. Сумите беа на почетокот мали, со тек на време како повише се запознававме, да речам, и се зближувавме, така сумите и растева. Највисоката сума што ми ја побара да му ја пратам беше 2.500 евра. Парите на остамената скопјанка завршувале на различни имиња и сметки и во различни земји. Првите неколку пати било барано да ги испраќа во Париз, потоа во Перу, Германија и во Украина. Апетитите на странецот растеле, проблемите за кои наводно му требале пари постојано се менувале, а загрижената пријателка била очајна да му помогне. Продала недвижнини, земала кредит и се задолжила кај пријатели. Вкупната сума што за година и пол му ја исплатила на странецот кој што постојано го следат несреќи, стигнала до 40.000 евра. Полна со долгови, почнала да се сомнева и да си ги бара парите назад. Парите ги нема, а скопјанката не се одлучува да пријави во полиција. Да не испадне да се обрукам, да си ги обрукам децата и затоа искрено и не пријавив, се помирив со тоа дека парите нема да ми ги вратат и ден денеска мислам дека не можат парите да ми ги вратат. Според истражување на Универзитетот во Мериленд, во светот на секои 39 секунди се случува компјутерски напад. Во развиените земји, 35% од вкупниот криминал отпаѓа на компјутерскиот, а дури 80% од случаите од овој вид не се пријавуваат во полиција. Ваквите приказни не се непознати ниту за македонските униформи. Во Министерството за внатрешни работи велат дека редовно се работуваат со основното јавно обвинителство и со Интерпол за да стигнат до измамниците. Жртвите најчесто се жени на возраст од 50 до 60 години. На оваа возраст тие се особено емотивни, а истовремено и со многу мало компјутерско познавање. Она што можам да го кажам за оваа година, за периодот од јануари до јули, имаме вкупно пријавени 96 кривични дела од оваа област, со материјална штета од околу 9 милиони денари и досега се расчистени над 55% од овие случаи. Пријави за измами стигнуваат и до Агенцијата за заштита на лични податоци. Некои се јавуваат само по собет, други бараат и поголема помош. Се користат лажни профили на социјални мрежи или лажни веб страници кои што на прв поглед изгледаат идентично со вистинските легитимните компании. Значи, а друг вид на приставки кои што ги добиваме, лицето е уценувано да исплати финансиски средства и доколку не го направи тоа, ќе бидат објавени содржини со недолични содржини во однос на тоа лице и ќе му биде нарушен неговиот углед. Измамата представува најстар вид кривично дело и таа со текот на времето само се модифицира, следејќи ги трендовите, вели професорката на Факултетот за безбедност Светлана Николовска. Според неа, сами го градиме профилот на жртва, секојдневно оставајќи податоци преку фотографии, статуси, лајкови и други содржини. Сторителите тоа го следат и делуваат тактички. Истите тие на некој начин се специјализираат да влеат доверба на тие што се од другата страна или на тие што ги пикираат или сами се намамуваат да бидат жртви. Но тие подолг временски период комуницираат се со цел да извлечат што повеќе податоци од жртвата за да видат што понатаму. Ако нели најдат кај жртва која што е, ајде да се грубо изразам, лековерна и постепено излекуваат. И на некој начин дури и ги водат кон патот како да дојдат до пари за да ги задоволат нивните потреби.
Професорката вели дека најголемата заблуда што ја имаме е дека сме премногу паметни за да може некој да не измами, дека тоа им се случува само на помалку интелигентни луѓе и во некоја друга земја. Според неа, статистиката покажува дека жртви на компјутерски криминал досега биле и нејзини колеги од факултетот, искусни бизнисмени и успешни кариеристи. Ќе бидат љубезни, грижливи, ќе ви понудат рано за Срамост плаќање. Но тоа може скапо Од обичини. Бидете внимателни, бидејќи никогаш Никогаш не знаете кој стои од другата страна на екранот.